Дилемата е разрешена. Бок и 13-ка нема побарано обезбедување од МВР, ниту пак му е одобрено. Вака одговараат од Министерството на изјавата на директорот на АВМУ, кој обелодени, дека поради тоа што има некакви сознанија, побарал Министерството да му обезбеди информација. Барањето е упатено во петокот, попладне, и веднаш денеска е одговорено. Значи, првиот нареден работен ден, веднаш е одговорено до институцијата која што го поставила прашањето. Одговорот е дека нема... Се разбира. Одговорот е овој кој што го кажавме до целата јавност, дека ова лице немало службено обезбедување од Министерство за внатрешни работи. Директорот на Агенцијата за медиуми во вчерашната емисија КОТ не тврдеше, туку изјави дека поради информации кои ги поседуваат, побарале Министерството да им помогне во истрагата. Доколку Бојан Јовановски, како што рече по објавувањето на емисијата Инсайдер, побарал државно обезбедување како собственик на телевизијата, тогаш тој доказ ќе го искористат во постапката која веќе ја отворија. Бараат потврда на скриеното собственичтво на медиумот, што е забрането со закон. Мене како собственик на медиум, ја не сум знал дека колку е тешко во Македонија се биде собственик на медиум. Боки 13-ка во неколку наврати на телевизијата изјавуваше дека е собственик, па ако се докаже скриеното собственичтво, тогаш еден ТВ се соочува со одземање на дозволата. Агенцијата се обрати до МВР за да ги провери сознанијата дека на лицето Бојан Јовановски му било доделено обезбедување како на собственик на еден ТВ. Како што е познато на јавноста, регулаторот има започнато постапка за утврдување дали е прекршена законската одредба која забранува тајно содружништво. За да ја утврди фактичката состојба, агенцијата се обраќа до релевантни државни органи кои би можеле да имаат информација од значење за постапката. Во меѓувреме АВМУ се обратило и до јавното обвинителство, поточно до обвинителката Вилма Русковска. Со дописот побарале како и од МВР, ако имаат докази за скриено собственичтво на Боки 13 во еден ТВ, да ги извести, без со тоа да се наштети на истрагата. Инаку во емисијата КОД беше пренесена изјавата, со која се информираше дека има допис до Министерството за потврда на неговите информации. Од Министерството пак велат дека дописот бил испратен во петокот, а веќе денеска му одговориле. Сепак во АВМУ се уште отворена постапка со која ќе се истражува дали Боки 13 е скриен собственик на еден ТВ, бидејќи во Централниот регистар не фигурира неговото, туку името на неговиот татко и Јасна Ерцеговиќ.